НАТО е алијанса од 30 земји членки кои се наоѓаат од двете страни на Атлантикот од различни делови со различни истории и оттаму како платформа за заедничко делување, ги охрабруваме и поттикнуваме сите земји на диалог, рече генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг на заедничката пресконференција со председателот Стево Пендаровски, прашан како гледа на противречностите меѓу Македонија и Бугарија како две членки на алијансата. Столтенберг покрај ова се произнесе и за двата неофицијални документи кои адресираат можна промена на границите во регионот. Today, North Macedonia is a highly valued NATO allies. Of course, we have seen that there are also today some differences, what we encourage is a constructive dialogue between allies to address and solve those differences. Then, on the reported non-papers, first of all, it's not for me to comment on papers I have not seen. What is of greater importance is that any speculation about changing borders will only add to the uncertainty and is that the stability and the security in the Western Balkans is important for, of course, the region, but also important for peace and stability in Europe. Јасно е дека лицата што стојат зад овие документи и сами се срамат од напишаното со оглед на тоа што остануваат анонимни, рече председателот Пендаровски, кому ова му беше прва посета на седиштето на НАТО по приемот во Алијансата. Се заблагодари за поддршката што ни пристигна од НАТО поврзана со пандемијата, но и дека во вакви услови македонското општество одвојува за одбраната. How to find the balance between the health, protecting the health of our citizens, which is and still is of the utmost importance for everybody, and how not to close down totally the economic system, but we have found a fine balance. Столтенберг ги поздрави плановите Македонија до 2024 да одвојува 2% од буџетот за одбраната. Председателот Пендаровски се пофали пак што земјава е меѓу првите држави со висока поддршка за членството во НАТО, рамо до рамо со некои од најстарите земји членки.